Ето така, јас ви реков, се враќаме виднаш по рекламите. Денес карикавме дека имаме одлични теми за разговор. Првиот разговор беше за храна, не готвев ништо, но тоа не значи дека во некоја друга емисија нема да се покажам и на тоа поле. А вториот разговор не е за музика. Поубави теми, здравје. Ми скара малку зошто сум застанала, ама јас реков дека тоа е затоа што треба да видат гледачите дека сум си ја пречекала мојата гостинка. Таа веќе си е на своето место, затоа што мораме да внимаваме или на протоколите, на растојанието кое што е препорачливо, затоа и јас сега ќе си седнам на моето место, како вели Тино, тронот на царицата. Додека ја прашаме Магдалина како ни е, како си помина денеска, ми кажа дека имаш некои предавања. Да. Но најде време да ни гостуваш повторно во Урбан Так. Да. Ви благодарам многу за поканата. Успеав да го откажам, мислам да не присуствувам на предавањето и професорот. Значи привилегирани сме и нашите гледачи. Одлично. Какво внимание. Професорот се согласи и дозволи, вика да ми пратиш линк. Обовезно да гледам. Да те гледаат. Одлично. Значи, Магдалина ни е популярна на секаде, така? Добро, Магдалина, имаме и повод денес, зашто си тука, но малку подоцна за поводот. Иве да ги запознаеме нашите гледачи. Кажа, си имала предавање, си го откажала. Што правиш во моментов? Публиката те запозна како малечко девојченце од детските фестивали, но девојчето порасна. Во моментов студирам на коледж во Америка. Моментално сме онлайн, но понатаму во наредниот семестар јас ќе одам таму. И така, сега со тога. Студираш коледж? Што би била? Кога би била? Студирам, мојот смер е вокал перформанс и сакам да земам неколку како часови под како подсмер да биде за глума. Така, кај нас немаше некој таков смир. Ова ми звучи малку необично, не ми е многу познато. Веројатно е нешто поврзано со музиката. Кај нас немаше нешто такво или не можеше да одолееш на Америка? Јас уште од мала сум некако поврзана со Америка, а уште повеќе се поврзав со мюзиклот, бидејќи дознав за тој жанр и од кога го дознав, едноставно се заљубив во него и многу сакам да бирам дел од таков жанр и да го работам. И тоа мене ме привлече да се запишам во Америка, особено во Нјујорк, каде што е центарот на Бродвеј, центарот на мюзиклите. Така. Ке те прашам подоцна нешто за Нјујорк, за Бродвеј. Веќе кажав кога те најавив дека нели девојчето порасна, позната си можеби за помладата генерација од детските фестивали, еве да се вратиме малку наназад. На кои фестивали беа твоите почетоци? Најпрво започнав со Златно славеќе, со песната Која година се сеќаваш? Да, 2010-та беше. Така. 2010-та ја пеев Глухци Оробиеле, таа ми беше првата солистичка песна да се каже. А после тоа, нешто што голем впечаток остави во мојата кариера е детската Евровизија. Тоа беше во 2015 година, каде што настапува во дует со Ивана Петковска и бевме во Бугарија. Така, от Златно славеќе, квалитетот си е квалитет, веднаш на детска Евровизија. Со какво искуство се врати од таму? Кажа дека си била во Бугарија, така таа година се одржуваше во Бугарија. Како си помина таму? Еве, можеш ли да ги споредиш Златно славеќе, иако е Златно славеќе институција веќе кај вас, но и искуството на детската Евровизија? Какво ти беше доживувањето? Златно славеќе ми... Јас 4 или 5 години одев на Златно славеќе и многу другарки и другари стекнав од него и многу патувања и мене ми има оставено голем впечаток само фестивалот, но детската Евровизија е веќе нешто, да не кажам, на повисоко ниво, бидејќи е во живо прво, второ е огромен фестивал на кој што има милионска публика и се запознаваш... Какво беше чувството, Иве, како што кажа, да излезеш пред милионска публика? Феноменално. Јас, иначе, на таа сцена, прв пат така се осетив да немам трема на бина. Зашто имавме повеќе проби и така се навикнавме на сцената. Може голема беше, ама така како да те впива во себе. Многу беше убаво и ако би можела да го вратам тој период, би го вратила.
Добро, може би Евровизијата за возрастни ќе ти биде следен, следен предизвик. Детските фестивали, загревање за сериозни чекори во твојата кариера. Имаше можност да настапиш на аудиција во една од најпрестижните сали во Њујорк. Јас тука ќе запрам, бидејќи не сум компетентна натаму да говорам. Ќе ни кажеш ти каде беше, на што настапуваш и како си помина? Па, тоа се деси во декември. Имаше објавено на интернет онлайн аудиции, за кои што јас спремив аудиции, ги пратив и добив брз имейл, кој што беше буквално еден ден после рокот што беше зададен. И ме повика, ми кажува дека имам добиено награда. Прво место во категорија мюзикл и трето место на целокупниот надпревар. И имам покана за летниот гала концерт по Карнеги Хол во најголемата и најпрестижната сала Изак Стерн. И тоа беше летото 2018 и беше феноменално. Таа сцена не се заборава никогаш. И не се опишува со зборови, според да. Изразот на лицето можам да забележам. Јас ке ги замолам нашите дечки од режија, кои што секогаш се добри и фини, да ни пуштат едно кратко видео кое што го подготвив за Магдалина. А ке ни каже та всушност која е господјата која што ќе видиме на видеото. Ке почекаме малку да видиме за што се работи. Мислам дека ќе им биде интересно на нашите гледачи. Режија. И сега не знам дали ги збунивме нашите гледачи, но оваа господја која што видовте од 1955 година ја имаме во нашето студио. Во право сум, Магдалена? Да. Ова беше дел од мюзиклот Ени. Од мюзиклот Ени Джуниор, кој што беше изведен минатата година. И е првиот бродвејски лиценциран мюзикл за деца што е изведен во Македонија. Одлично. Какво беше искуството, еве? Тука те гледаме мирна тивка, кротка, таму те слушнавме со повисок тон. Значи, тоа е второто лице на Магдалена или целосно во функција на улогата? Тоа е... Се надевам дека целосно во функција на улогата. Имавме долго време да, се, да ги внесеме улогите во себе, да ги разбереме, да се научиме како да ги глумиме. Имаше аудиции, ако не се лажам, 2018 година за Ени Джуниор. И јас како што ги видов, одма отидов и одма решив, морам ова да го пробам, морам да отидам, зашто е нешто што го барам веќе долг период да се случи во нашава држава. И конечно ете дојде тој ден и отидов на аудиција. Ме примија, бев дел од големиот хор на Крео Аксис и после тоа имавме накнадно да аудиции за ликовите и јас ја добив улогата на госпогица Хениген, која што работи во сиропиталиште за мали девојки и малку не ги поднесува. Забележавме, да. Забележавме, така. Одлично, Магдалина, јас реков дека денеска си тука со повод, нели, да го видиме твојот најнов спот, која подготви песната, чие дело е видео приказната. Оваа соработка е со мене и со Весна Малинова и Киро Костов. Извинете. Кирил Бабамов. Така. Да. Во живо емисија се е дозволена. И нас не се случува. Да. Кирил Бабамов и Весна Малинова, со кој што се запознав преку мюзиклот, бидејќи Весна Малинова го пишуваше препевот на мюзиклот од англиски на македонски. И они ми го слушнаа гласот, беа многу беа задоволни од како звучам од мојата боја на глас и ми викаат имаме две песни кои што долго време ни се во фиока и не сакаме да ги дадеме на било кој бидејќи се специфичен вокал некако многу им се допаѓа како дека имам ми викаат дека имам многу силен вокал и така, ги пробавме песните, ме запознаа со тој стил на музика, што е малку поразличен од секојдневното што го слушаме, не е чист поп, не е некој ретро стил, да кажам. И јас сум многу задоволна од
таа соработка, бидејќи многу имам научено од нив толку кратко време. Видеоспотот е направен од Moonlight Production и се надавам дека ќе ви се допадне. Јас сум сигурна дека ќе не се допадне. Да не биде дека само зборуваме на празно, може да го погледнеме и се враќаме повторно назад во студиото за да се збогуваме и со нашите гледачи. Се враќаме назад во нашето студио. Јас се надевам дека уживавте со најновата песна на Магдалина. Искрено да ви кажам, ме размар да мине малку ритамо, да беше мојот колега Тино тука, сигурно ќе се покажавме, ќе ги покажавме и нашите танцови способности. Магдалина, одлична песна. Не сгрешила кога ти кажала дека имаш мокен вокал. Во живо не сум та слушнала, но и вака звучаше прекрасно. Да не останам должна со уште едно-две прашања кои што ми лежат, така сакам да те прашам, да не ми тежат. Зошто црно-бела варијанта за спотов? Па, сакавме и ни спотот да го доведеме тој интересен жанр ретро, со тоа што црно-бело да се доведе тој... Имавме идеја да доведеме како до 1950 година тој период да се доведе, но сепак сакавме да оставиме нешто по-модерно, затоа го има тој црвен цвет. Так, одлично, интересно. И прашањето кое што беше напишано, да не останам должна, а се одговара со да и со не, односно да или не, дали музиката и сцената се заразни, но во позитивна смисла, не мислиме како на вирусот, кој што го имаме сега и на плаж? Многу се заразни. Посебно за мене сцената е многу заразна, тој адреналин, да си на сцена и да се... Не знам, се опуштам, едноставно уживам додека сум на бина, додека настапувам. Одлично, така и да остана. Магдалина, благодарам што беше денеска заедно со нас. Рековме оправдано отсутна, линкот ќе биде припратен за да го оправдаш своето отсутство. Благодариме што не почести со твоето присуство и мислам дека посебно со последниот дел, последните минутки од твоето гостување, гледачите ужива и може би се размрдаа дома со овој прекрасен ритам. Кажа дека ти е пријатно во нашето студио, тоа е гаранција дека повторно ќе ни видеш на гости. Секако, ви благодарам многу за поканата и ужива во муаветов и многу ми е мило што дојдов. Драго ни е и на нас. Тука е време да се поздравиме. Ви благодарам и на вам што бевте и денеска со Урбан Так. Не заборавајте, јутре сме заедно со вас, 16 часот, телевизија 21.